И драги гледачи, еве сме на почетокот на надпреварот. Го чекаме судијата, не е веројатно така како што изгледа. Се чека првиот свиреш на судијата. Но да видиме, почеток на надпреварот. Човекот е толку бавен што ќе помине цел надпревар додека да стигне до другиот крај. Кој му дал зелен картон да суди? Веројатно, тоа е прашањето и на навивачите. Кој го ставил за судија? Подобро судство за подобра иднина.